да прејдам на момент на постојуваните содржини. Мислам неповторливо. Ако имавте ситуација во изминатите години во кои министер за надрешни работи и други представници, високи представници на владата на пресконференција ме прозива по име и по презиме и се заканува дека ќе одговараме и дека ќе се покаеме за тоа што го правиме и тоа што го говориме. Сега имаме една многу поинаква ситуација и навистина е огромно олеснување таквото нешто. И тука сакам и во своје лично име и во име на мојата организација Цивил Центар за Слобода да ви честитам важноста и на чекорите ги презедовте во ужасно краток период. И ви посакувам многу среќа и ја ви дадам нашата подполна поддршка и соработ. Јас би сакал исто така да се пофалам малку и со тоа дека Цивил во изминатиот период до непосредно по изборите изработи две многу сериозни, многу обсежни публикации, заедно тие се некаде околу 385 страници, поделени во речиси пола-пола. И во нив ќе најдете многу податоци за тоа што се случувало на теренот и мислам дека може да бидат од голема полза, доколку ви се потребни сумирани, односно податоци кои ви требаат во одредени чекори, ми стои во секој време на располагање да ги представиме и со докази, со материјални докази, со видеоснимки и така натаму, бидејќи работиме на еден сеуфатен начин во надмилување кон избори. Она што исто така ви го предочувам е дека во овој момент, додека зборувам, се уште тече долгорочното надмилување на човековите права и слободи, односно со состојбите со човековите права и слободи во Република Македонија, кое секако дека ги опфаќа аспектите кои се однесуваат на социјалната правда, меѓутоа и на гласачката правда. И не случајно ми кажам овие две категории, бидејќи социјалната правда, она што спаѓа под социјална правда, е под силен притисок, односно се употребува како алатка за да се манипулира гласачкото право, односно гласачката волја. Имаме податоци за тоа, секој ден објавуваме по нешто, меѓутоа секако дека можеме да ви доставиме посериозен, поопсежен аналитички извештај. Јас би сакал во име на Сандра Гавриловска, која е тука присутна, која подготви за Цивил еден документ кој се однесува на имплементацијата на мерките од планот 369 во делот на изборите. Само она што е подлечено од господи Гавриловска би сакал да ви го кажам тука, а потоа да ви замолам да ги прифатите овие копии од овој документ и се разбереме стоиме понатаму на располагање да елаборираме понатаму. Сметаме дека планот 369 е одличен, тој овозможува простор ние да дојдеме во ситуација да имаме некаква доверба, она за која обсежно говореше господин Чичаковски, во изборниот процес, особено во избирачкиот список. Меѓутоа, би сакале да ви предложиме како на влада, а се разбира и на Државна изборна комисија, да земете предвид и неколкуте мерки кои дополнително би можело да се спроведат, а за кои не треба премногу време и ресурси. Измени и усогласување на избирачкиот список може да се направат дополнително и согласно со ажурираните податоци за граѓаните од матичните книги, евиденција на живеалиште и така натаму. Тоа е нешто што вие го правите, меѓутоа во повеќе детали би можеле да ви предложиме уште мерки. Измени и дополнување на изборниот законник, особено, ќе прескокнам тука еден дел од овој пасус, само би сакал да споменам дека треба да се дополни овој изборен законник со ригорозни прекршочни, односно казнени одредби за сите субјекти инволвирани во изборниот процес кои нема да ги исполнуваат своите законски обврски во смисла на изборниот законник или ќе постапуваат спротивно на истите. Според една анализа која за нас ја подготви членка на нашиот експертски тим од Хрватска, господја Александра Јосич Ивекович, која ја знаете и вие, господин Чичатовковски, вели дека во изборниот законник се уште на некој начин, кој инако е во голема синхронизација со хрватскиот изборен законник, сепак во еден известен дел, вие ќе се согласите, се надевам,
некако мистериозно исчезнуваат делови кои се однесуваат на санкциите. Значи има ограничувања и сето тоа, меѓутоа одеднаш кога доаѓа моментот за санкции, одеднаш ги нема. Се разбира се повикува законот и на други делови од легислативата на Македонија, но сметаме дека тука треба да има многу појасни законски решенија. Само уште сосема кратко да ми извинете за должината на експликацијата. Законско и транспарентно финансирање на изборите, односно, ова го предлагаме, да не кажем го бараме, изборната кампања да биде без средства од буџетот на Република Македонија, без средства од буџетите на општините и град Скопје, како и без средства од јавни предпријатија и установи. Исто така, предлагаме јавни и транспарентни извештаи да бидат и оние на радиодифузерите и печатените медиуми, особено за рекламниот простор искористен во изборната кампања, средствата кои се платени или се побаруваат по таа основа. Исто така, се разбира, за крај, мора да се има предвид дека Државната изборна комисија, сите членови, председателот тука присутен, имаат своја одговорност и треба, освен да им се пружи поддршка, сепак да се очекува од нив и одговорност за се што спроведуваат во текот на изборниот процес. Ние според нашите анализи сметаме дека избирачкиот список се соочува со сериозни предизвици. Не веруваме дека ќе успеете за ово кратко време да го доведете во некоја пристојна форма, меѓутоа тоа сте вие тука надлежни да кажете, макар во последен момент дали имате време или не. И исто така сметаме дека довербата во изборниот процес и довербата во избирачкиот список се поврзани суштински и граѓанските организации се декако важни во овој процес и ние ќе се обидеме да помогнеме во тој домен, особено кога гледаме дека и Државната изборна комисија и владата на Република Македонија манифестираат сериозна отвореност за соработка и инклузивност.